Ниските температури не ги спречија битолчани новата година да ја дочекаат на площадот Магнолија, каде се забавуваа со поголем број музички групи и изведувачи, а звезда на вечерта беше Калиопи, која пееше во живо со својот бенд. На битолчани новата година им ја честита со Битола мој роден крај. Бидете со своите најблиски, бидете со своите пријатели, затоа што Општина Битола за новогодишните празници организираше тридневна забавна програма, а синоќа точно на полноќ, успешна 2015 година на битолчани им посака и градоначалникот. Да сте здрави и живи, многу радост, многу здравје, многу среќа во новата година. Ви посакувам се најубаво на личен, семеен план и на професионален план. Синоќа во Битола преполни беа и рестораните и кафулињата. Богата програма и голем број музички звезди, новата година беше дочекана и на площадот во Прилеп.